Како дел од планираните активности за одбележување на јубилејот 50 години од постоењето на Националната установа Центар за култура Бели мугри, во четврток на 15 февруари ќе се одржи изложба на дела од 26-та Лесновска ликовна колонија. Изложбата свечено ќе биде отворена во 12 часот и 30 минути во салон Фоје 2 во Националната установа Центар за култура Бели мугри. Изложбата се реализира во соработка со Домот на културата Злетовски Рудар од Пробиштип. Колонијата се одржува по 26-ти пат во организација на Домот на културата Злетовски Рудар од Пробиштип под покровителство на Општина Пробиштип во периодот од 26 јуни до 2 јули. За сите овие години на нејзино постоење учествувале бројни и познати ликовни уметници од Македонија и странство. А годинава ликовните уметници од Македонија, Бугарија и Русија ликовните дела ги создаваа инспирирани од природните на вулканскиот кратер, убавините на Лесновскиот манастир Свети Гаврил Лесновски и просторот околу него, старата традиционална архитектура на Лесновската куќа, како и карпесто опкружување.